Благој Бучварски официјално стана градоначелник на Штип, но наместо неговиот предходник, прво предавањето на функцијата го направи шефот на неговиот кабинет. Илчо Захариев не се појави. Бучварски изненаден, очекувал од прва рака да чуе во каква состојба е општината. Ке беше добро да биде овде предходниот градоначелник, да ги размениме мислењата, да бидам запознаен од прва рака со се она што се случува до овој момент во општината, со состојбите на сметката, со сите состојби во јавните предпријатија, со можеби сите проекти, со сите состојби со администрацијата, и ќе ми беше важно тие влезни информации да ги добијам од прва рака, но еве, доколку е таа одлуката да не биде присутен овде претходниот градоначелник, јас не можам ништо повеќе околу таа работа. Захариев пред два дена се прости од општинската администрација, а до медиумите испрати само писмено соопштение. Во овој миг на сметката на општина Штип има 4 милиони и 350 илјади денари. Општина Штип има побарувања по основ на комунали од околу 69 милиони денари или околу 1 милион и 119 илјади евра, додека тековните обврски на општината изнесуваат околу 6,6 милиони денари. Уште не седнат во градоначелничката фотеља, Бучварски во раце доби Жежо Костен. Во директна средба со директорите ќе бара објаснување и потврда за информацијата дека Штипското комунално предпријатие има празна сметка, а околу 400 работници ќе останат без плата. Се зборува дека јавното предпријатие Инсар не може да земе плата, нема доволно пари на сметката, а веќе поминуваат роковите за да се земе платата за минатиот месец. И така морам заедно со нив да почнем да веднаш да работиме, да соработуваме за да пред се граѓаните, вработените видат благодети да си ја добијат заслужената плата. За разлика од екс-градоначалникот Захариев, на средба со Бучварски дојдоа советниците од неговата матична партија.